Реализацијата на кујната која денес ви ја презентираме требаше да одговори на три основни задачи кои нарачателот, заедно со проектантскиот тим на Бујото, ги поставија како појдовни основи за реализација на истата. Како дел од резиденцијален дел опремен со мебел во класичен стил, изработен од масивно дрво, кујната требаше целосно да се вклопи во амбиентот. Расположливиот неправилен простор во ниеден случај не смееше да претставува ограничувачки фактор во естетско обликување. Функционално и содржински, кујната мораше потполно да ги задоволува барањата на нарачателот според намената и капацитетот на нејзиното користење. Функционална надградба, естетско освежување и стилска егализација со бравурозна изведба со која можат да се препознаат само вистинските мајстори. Тоа се наједноставните зборови за резултатот кој ви го прикажуваме. Проектантскиот тим на Бујото, како основен материјал потребен за реализација на оваа кујна, употреби пластифициран медиапан со колоритна завршница на цреша, која овозможува изработка на елементи со врвна прецизност, со оглед на неправилниот и ограничен простор, и фазетирано и делумно пескарено стакло со дополнителни елементи од ростфрај и никлувани рачки како освежувачки елементи, но и како синергиски нишки кои стилски ја надоврзуваат кујната со останатите парчиња мебел во просторијата. Изведена е дволиниска кујна со фронтален пулт, кој ја одвојува кујната од останатите содржини на просторијата. Сферно изведениот пулт го зголемува габаритот на кујната, доволно ја зацкрива заради природата на работите кои се извршуваат, а со употребата на декоративни делови од росфрај, тој декоративно и извонредно се вклопува во амбиентот. За неговата функција со оглед на намената на просторот нема да говориме. Во долната зона од едната страна се сместени машина за садови која е целосно прикриена, а во продолжение мијалник како логичка целина. Од спротивната страна целосно е поставен електричниот шпорет со аспиратор. Кој е вграден во засебен елемент изработен од росфрај, со паралелно изведени кошари од двете страни, со што визуелно е постигнат ефектот на стилизирано огниште како исконски дел од кујната. Комбинираното вертикално и хоризонтално затворање, како и отворениот простор наменет за декоративни елементи, како и делумно застаклените фронтални делови.